ми треба искрен совет и мислење. Живеам со премногу амбициозна и заштитничка настроена мајка. Татко ми одамна си замина. Мислам дека поради незината тортура. Мојот дом е мојот златен кафес. Заробена сум во него. А таа не ми дозволува да ги расчерам своите крилија и да се обидам на полето. Што правиш? Со го опишуваш? Ништо, само пред училиште му. Знаеш што се правам за тебе? Да не сум јас, ке талкаш по улиците како оној тој татко. Губитник. Гаси го тој на спиење. Откако тато замина, мојот живот се претвори во пекло. Немам веќе другарки. Мама вели дека не ми се потребни. Дека сите луѓе во животот се појавуваат за да ни дадат само лекција. Дека сами сме дошли на овој свет и сами ќе си заминеме. Но, не ми рече колку осаменоста всушност боли. И грижи се за него. Тој не бри. Убава си така како што си. Душата ти убава и срцето ти е големо. Срцето големо, газото ще поголем. Со тоа киложа само некој слеп може да сака. Реално, ако спуштиш некој кило помалку, може би ќе си патиш дечко до 40. Слушаш ли? Само сум реална. Не е лошо ти да се узмеш козак. Ако сакаш да се патиш со гладо... Што е, што станавте? Сега ми се лутите? Марија, што направи все за тебе вака? Неблагодарна си. Денеска, ова ќе го облечеш. Знаеш колку скапо сум го купила? Ниеднаш го немаш облечен. Само што јас сум осамен, во куќа полна луѓе. Татко ми слика има, то нема. Го интересира само алкохолот. Мајка ми работи претежно ноќна, за да земе поголема плата. Едната сестра е мажена, а другата доаѓа само за викенд. Студира во Скопје. Другарите ми свртеа грб, не сакале да се дружат со наркоман. Пробав да престанам, не можам. Би треба. Така барем реалноста е поподносливо, а самјеността станува поудобна. Може би ќе ми студиш по мојот порок. Може би не сакаш совјете од наркоман. Ма сакав само да ти кажам дека те разбирам. Долго те разбирам. Барем ти свртува внимание. Јас 5 дена да не дојдам дома. Никој нема да забележи. Би сакала да сум на твоја место. Но сега кој не би земала дрога. Замислив како изгледаш, напишав песна за тебе. Не сум знаела дека си поет. Па не би се рекол поет. Повеќе сум музичар, свирам гитара. И не биди зајадлив. О, ка бунтовнику, се извинувам. Девојко што не те познавам. У мислите се обидувам да те сликам. Со коса од развејани соништа, осаменост, решив да те викам. Може би ти ке си лек на душава, што спас бара во бел прав. Што бега безпрестан од реалноста, што со тебе дели и страв. Ајде заедно да избегаме, да бараме ново утре за нас. Судбината решила да не спои, еден на друг да си бидаме спас. Ме остави без текст. Можеш да направиш нешто за мене? Те молам, пробај да не земаш веќе. Знаеш, било. Чист сум веќе една недела. Голема болка трпам, осамена. Голема од твојата. Ке ти бидам подршка? Ке си бидеме подршка еден на друг. Еве, што сакаш ќе направам за тебе? Што сакам? Ко сакам првиот стих, последната строф. Да. Сепа и настроените со вишта на нашите родители.